Zdravo i dobrodošli u moj novo video. Deneska ja i sin mi ke gotovime kanaloni na naš način. Tako li, Džini? A? Dobro. Aj sega, dide ka mama. Zajtim. Za ovo javljenje se potrebni sostojki. Kromit. Pola kilogram pečurki. Pola kilogram meleno meso. Нормално, каналони и зачин. Доматно пире 1 килограм. Прво кромидот. На јак оган. Лажица сол. Бивер. Малце лук. И малце лут зачин. Потоа додадете го месото. Потоа додадете и печурки. Че ова смеса е точно да ги наполните сите каналони. Испржите го добро. Откако ќе се испржа се убаво, примете на настрана тавата, да се изладе смесата. Додека се ладе смесата, зачините го доматното. Малце бибер. Лук, орегано, пола лажица сол, пола лажица шекер. Мешате. Во плекче, по можност длабоко. Че може да се користе и бешамел сос, али јас сепак ги сакам на овој начин. И помнете едно по едно. Малце е жешко. Али за добро јадење се трпе. Ова ќе биде нешто ново. Остатокот од смесата, слободно истурете од сгора, на секаде.
Исто така и доматното. И ставите да се пече на 200 степени 20 на минути. Додека сето тоа се готве, изрендајте отприлика 300 грама кашкао. Мириса преуба. Ставите кашкао. И потоа допечете на 250 степени уште 5 минути. Луѓе, ова е преубаво. Сине, загази ти? А? Малецко си уст. Малецко си уст, али кими за тоа. Казин, цао! Поздрав! Чао, цао! Цао!